ВМРО е создадено за создавање на држава каде има слобода и правда. Денес имаме држава, но немаме ниту слобода, ниту правда. Немаме затоа што со државата владее политичка мафија. Ако Груев, Татарчев, Попарсов, Хаџиниколов, Батанџиев, Димитров беа моралната тврдина околу која се ѕидаше македонската борба за слобода, за жал, денешната власт е клинот со кој тула по тула се разѕидува таа тврдина, составена од скапо платени тули на крв, страдање, одрекување и човечки судбини. И не попусто се обраќам во близина на споменикот на основачите на ВМРО. И незалудно нивното лице е свртено кон Македонското собрание како потсетник, затоа што ова собрание постои. Постои и затоа тоа треба да постои исклучиво за интересите и волјата на македонските граѓани. А пратениците внатре да бидат слуги на тие што ги бираа, а тоа се македонските граѓани.